Битолските бегови кафе појќе не пијат. Ама затоа Ванчо Михајловисти ќе пијат кафе среде Битола. Срамота! Цел бугарски врв на отварање на центар за бугарска пропаганда во Битола, кој го носи името на фашистичкиот и усташки соработник Ванчо Михајлов, приватно дошле од Софија. Оти само приватно му се поклонуваат на Михајлов, не и кога се во официјални посети, затоа приватно дошле. Тоа е се што треба да знаете за бугарските власти и ЕУ, чија се тие членка. Треба да им се заблагодариме што не дозволуваат да бидеме ние дел од тоа фино ЕУ братство. Дали сваќате колку е во право оној Владе кога зборува за денацификација? Сваќате сега? Ако не сваќате, треба да сватите. На ЕУ не и доаѓа памет у глава. Заедно со САД го туркаат светот во нуклеарна војна, мислејќи дека се миротворци и добрите дечки на планетата Земја. Релативизација на злото, поточно на фашизмот и ревизија на историјата ќе донесат страотни последици за сите нас, во тоа да бидете сигурни. А ти Пендаровски и ти Ковачевски, треба да се срамите што дозволувате глорификација на фашисти во сопствениот дом. Се мочате на антифашистичките темели на која беше изградена Македонија. Вие сте нули. Ако веќе немате јајца, да го затворите тој културен центар во Кутра Битола, која со ништо не го заслужи, тогаш барем побарајте да го сменат името на центарот, да го сменат подитно. Нека си го величаат Ванче тамо во Българија, не овде. Нашите дедовци беа антифашисти. ДНК молекулата на македонците е антифашистичка. Обаче, СДСМовското либерално граѓанство многу не љуби македонска историја. Обаче тие се многу напредни хора со еу вредности. Па ако се такви да им кажеме кој бил Ванчо Михајлов. Тој е човекот кој во последното интервју пред да умре во Рим ги нарече македонците говеда. Значи, повторувам, ги нарече говеда нас, македонците, и додаде: какво е това Македонија? Какво е това Македонија без българи ако не ја управляват? Овој крвник дозволивте да биде чествуван во Битола. Дозволивте да биде отворен антимакедонски пропаганден центар со негово име среде Битола. Дозволивте цел бугарски врв да го слави тој фашист среде Битола. Освен тоа, Ванчо Михајлов со усташкиот поглавник Анте Павелич заедно го организираат атентатот на српскиот крал во марс 1934 година. Ако не сте знаели СДСМовци, еве сега ќе знаете. А србите како соседи, утре со право може да не обвина дека дозволуваме глорификација на фашизмот и на човекот кој го уби нивниот сакан крал. Да, тој кралот убиен во Марсеј, србите многу си го сакаа. Истите оние срби кои ни дадоа пченица за леб да имаме. Зошто сакате и србите да не мразат, а? Треба србите да не мразат за љубов на бугарите, тоа ви е надворешната политика, говеда едни. Ај тоа, туку колку бе македонци се убиени по наредба на тој Михајлов, знаете? А? Колку се убиени македонци по наредба на тој фашист, кој си доби бугарски центар среде Битола? Вашата идиотштина во СДСМ нема граници, исто како и небото. Има ли барем еден меѓу вас во СДСМ што има грам мозок? Ако имаме среќа, еден ден сите ќе лежите за овие предавства и понижувања на кои не изложувате како народ. Смрт на фашизмот, слобода на народот. А ти, ЕУ, shame on you.